Боби и прашува колку треба да биде нормален и максимален пулс на лента за трчање и слични кардио справи и вежби. Боби, има една многу општо прифатена формула за тоа колку максимум можеш да го водиш пулсот. Правилото е дека 220, од 220 треба да го одземеш бројот на твоите години. По тоа правило, да речеме, еве, јас 220 минус 32, значи дека 188 ќе биде мојот максимален пулс. Јас никогаш не сум го однел до тие граници пулсот, затоа што веќе кога си блиску до твоите максимуми, тоа значи дека можно е да ти се стемни, да се случуваат можеби појави во телото на кои што не си навикнат. Затоа, еве, нека биде 220 минус твоите години, минус 10, за да не мора да одиш до тие граници, затоа што претпоставувам и ти, како и јас, сите ние обични луѓе немаме потреба и не живееме од спорт за да си ги кршиме своите лимити и граници и да можеби се доведеме до ситуации кај што тоа може да биде малку и опасно.